зошто УЈП бара вашата имотна состојба, почнувајќи од 2012 до сега? Па добро, ова е прв пат јавноста вака да дозна. Ова е 9-та или 10-та истрага за имотот на за мојот имотот на моето семејство, која што партизираните институции на ДПМН ја спроведуваат. Ова е прв пат вака јавно да излезе. Мене ми е во принцип нејасно зашто тоа го бараат од 2012 година, бидејќи јас сум должен согласно Законот за спречување на корупцијата да давам одговори пред институциите од моментот кога сум станат под нивна ингеренција, тоа е април 2014 година, меѓутоа немам проблем. Можат да се враќаат наназад колку сакаат. Имотната состојба на моето семејство е транспарентна, јавна, така што ви велам, ова е 9 или 10 пат како што го прават. Не знам што ќе најдат 10-тиот пат, кога 9 пати до сега навистина ништо не најдоа. Поскандалозно е што после сите случувања во изминативе 3 години, како сум јас портпарол на Социјалдемократскиот сојуз и после сите скандали кои што Социјалдемократскиот сојуз ги објави во изминатиот период, вклучително и периодот кога го водевме проектот Вистината за Македонија, антикорупцијска комисија наоѓа за сходно да поведе постапка против опозицијата, и ова не е прв пат. Нити јас, нити било кој од раководството на Социјалдемократскиот сојуз не сме биле поштедени, велам, од таквите нивни истраги. Сите досега завршиле неуспешно и покрај големата партизираност на институциите, така ќе биде и овој пат. Интерес е на Република Македонија да има навистина независни регулаторни тела, меѓу кои што спаѓа и антикорупцијската комисија, и добрата вест за Република Македонија е дека сето тоа ќе се случи навистина многу брзо, кога ќе имаме права антикорупцијска комисија во државата и која што ќе ги испитува вистинските скандали и вистинските финансиски проневери направени од носителите на власта во изминативе 11 години. Паралелно се истражува имотната состојба на екс-министерот Ставревски. Има некоја конекција тука или е случајност? Веројатно е случајност. Јас со Ставревски нити сум имал, нити сакам да имам. Се чувам да немам контакти лични со криминалци.